Во оделот за хирушки болести кои што се директно, да речам, поврзани со ударот од гром, примени се само 5 пациенти, значи не се примени, него за преглед со лесни опекотини, со лесна клиничка слика, истите се само обработка на рана, истите се пуштени на домашно лекување, така да немаме апсолутно ниеден хоспитализиран, ниеден со тешки повреди. Тоа се оние што се директно поврзани со ударот од гром, а индиректно со промени на притисок, тоа се веќе други работи кои што не се поврзани со овај ударов гром. Така да неаме ние тешки повредени, неаме ни нешто хоспитализирани, значи најнормална ситуација.